Веќе две години херојството и борбеноста на украинскиот народ го инспирираат слободниот свет, односно светот кој верува искрено во демократија, почитување на човековите права и слободата. Украина со својата храброст, со татковинската љубов и за жал со многуте човечки жртви во изминатите две години, представува светски и историски пример. Колку е важен, но истовремено и колку е скап стремежот за слобода, за солидарност и обединување. Не постои поинаков и поисправен одговор за бруталната воена агресија што ја спроведува тиранијата на Путин од оној што Украина го дава веќе две години со поддршка на демократските земји во светот. Рускиот напад врз Украина е напад врз европските вредности. И затоа за нас беше едноставен морален избор да избереме страна и меѓу првите, без задршки и калкулации, 100% да се усогласиме со надворешната и безбедностна политика на Европската Унија, со безрезервна воена, политичка и секаква друга поддршка кон Украина и наше вградување во сите политики на НАТО Алијансата на ова поле. Северна Македонија е уште еден пример за важноста да се биде во сојуз, како што е НАТО, но истовремено и пример дека нема мали и големи држави. Туку има земји и народи кои ги нагуваат солидарноста и сојузништвото и тие ги покажуваат на дело. Македонскиот народ и сите наши граѓани од првиот ден застана заедно со украинската нација и со сите други сојузници во НАТО и во ЕУ, токму во борбата против агресијата, војните злосторства и непочитувањето на човековото достоинство и меѓународното право. Ние имаме долга историја на соработка и пријателство со Украина. Двете земји имаат и многу блискости во историјата и слична политичко безбедност на сегашност. Минатата година на Украина и донесе кандидатски статус и одлука за почеток на преговорите за членство во Европската Унија, акт кој ние го поздравуваме и веруваме дека добро ќе соработуваме на европскиот пат на нашите две земји, со взаемно помагање, но и со искрена желба и цврста намера во 2030 година, кога ќе има нов прием на нови членки во Европската Унија, нашите две држави да бидат меѓу тие нови членки на Европската Унија. Поддршката за Украина не може и не смее да се гледа како трошок, туку како инвестиција во еднината на една голема и храбра нација, но инвестиција во нашата собствена безбедност, стабилност и мир. Украина се бори за слободата и територијалниот интегритет на државата, но токму тоа е фронтот на кој што се бори и брани слободата, демократијата и сите европски вредности, слободата и мирот на целиот свет. Со отварањето на можностите за забрзана интеграција на Северна Македонија и Албанија, со кандидатскиот статус и почетокот на преговорите со Украина и Молдавија, со отварањето на европска перспектива за Грузија, Европската Унија покажува дека не е само економски сојуз или заеднички пазар, туку дека е сојуз на држави и нации кои споделуваат исти вредности. Вредности на мирот, демократијата, солидарност и меѓусебното почитување и го потврдува карактерот на Европската Унија како мировен и политички проект. Војната во Украина е моментна пресвртница во историјата, како што кажа и германскиот канцелар Олаф Шолц, представува доказ дека немаме време ниту можности за колебање, како во поглед на евроатлантските интеграции, така и во поглед на целосната и безрезервна поддршка на украинската држава и украинскиот народ во нивните стремежи за слобода, сувереност и независност. Нашиот народ, нашите граѓани остануваат заедно со украинскиот народ на патот до мирот, безбедноста, демократијата и членството во Европската Унија. Заедно се бориме, заедно и ќе успееме. Знаеме колку е тешка оваа битка, но знаеме дека сме на вистинската страна и дека на крајот ќе завршиме заедно како победници. Да живее слободна Украина!